So let's, oh, and there's Американскиот претседател Доналд Трамп го отпушти директорот на Федералното истражно биро, Џејмс Коми, кој ја водеше истрагата во врска со наводната руска вмешаност во претседателската кампања лани и можниот дослуг на Москва со изборниот штаб на Трамп. Како причина за отпуштањето што го шокираше Вашингтон се наведува дека Коми водел погрешна истрага во врска со мејловите на претседателскиот кандидат на Демократската партија, Хилари Клинтон. Во образложението се прецизира дека поради тоа и министерот за правда Џеф Сешнс и неговиот заменик Род Розенстајн препорачале Коми да биде отпуштен. Во писмото до Коми, претседателот Трамп наведува дека тој, иако го цени тоа што го информирал во три посебни случаи, дека не се води истрага против него во врска со руската вмешаност во изборите, бил известен од Министерството за правда оти Коми не може ефикасно да го води бирото. Битно е да се најде ново раководство за FBI, за да се врати довербата кај јавноста во неговата мисија, се наведува во писмото на Трамп. Но, иако изгледа дека со овој потег Трамп стапува во сојуз со демократите, кои му се лути на Коми, за покренувањето истрага за приватните мејлови на Клинтон, само неколку денови пред изборите, за што Клинтон изјави дека било клучно за одвраќање на неопределените гласачи против неа, конгресмените од Демократската партија оценија дека отпуштањето на Коми бил погрешен и политички мотивиран потег. Лидерот на демократите во Сенатот, Чак Шумер, соопштувајќи дека Трамп го информирал за тоа, изјави: The first question the administration has to answer is why now? Според Шумер, дали тоа не покажува дека истрагата за поврзаноста на изборниот штаб на Трамп со Москва не стигнала и блиску до домот на Трамп? This is part of a deeply troubling pattern from the Trump administration. They fired Sally Yates. They fired Preet Bharara. And now they fired Director Comey, the very man leading the investigation. This does not seem to be a coincidence. За разлика од демократите, републиканците во Конгресот го поддржаа потегот на Трамп и ветија дека ќе дејствуваат брзо во одобрувањето на новиот директор на FBI. 56-годишниот Коми, кој пред 4 години беше наименуван од тогашниот претседател Барак Обама, е вториот шеф на Федералното истражно биро кој е отпуштен. Тие имаат само по еден мандат кој трае 10 години.